Онлајн тест за осмо одделение од темата број 5, темата функција пропорционалност. Ова ќе биде тестот број 4. Прашањата се од екстерното тестирање спроведено претходната учебна година. Од вкупно 42 прашања од оваа тема, вкупно се изработени четири тестови, а овој тест, тест број 4, ќе содржи 12 прашања. Како ќе дојдете до тестот? Под видеото, во делот кој е предвиден за опис, поставен линк, ќе го активирате тој линк, ќе се отвори ново јазиче, ќе го решите тестот и ќе го проверите своето знаење. Тестот го изработи Лазо Гичевски, наставник во Основното училиште Димитар Влахов, село Љубојно. За било каква забелешка, идеја, констатација, можеме да ги исконтактираме на телефонскиот број или на мојата имејл адреса. Благодарам и ви посакувам успешно решавање на тестот.